68-та минута со својот пети овосезонски гол, интернационалецот од Босна и Херцеговина Алмир Аган Спахиќ и носи предност на Шкеднија одново од плюс 1 за да поведе со 2 спрема 1. И кога се чинеше оти гостите од Тетово ја завршија својата работа, особено по црвениот картон на грузиецот во син дрес, а Бригалница остана со фудбалер помалку по исклучувањето на Лука Робакидзе. Следуваше оној шокантен маестрален гол. На крајот можеше да биде и многу поразлично, затоа што Брегалници имаше прекрасна можност преку Иван Глигоров во последните секунди од мечот за целосен пресврт, но резултатот остана непроменет, а Давор Талевски успеа да ја одбрани таа топка. За екипата на Брегалница ова беше пето овосезонско реми, додека пак за екипата на Шкендија исто така пето и не успеа на своето осмо гостување да дојдат до петтиот триумф, а од друга страна екипата на Брегалница успеа во осмиот меч пред својата публика да го избегне третиот овој бод. Шкендија до утре ќе избие на првото место на табелата со еден повеќе сега од второпласираниот Шкупи, додека екипата на Брегалница ќе се израмни со Ефектот на Македонија Ѓорче Петров, која утре